7 и 397 727. СМС контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажите го на бесплатния телефонски број 0880-222. Ева ги нашите први гости, Сашо Мацанански Трендор и Александър Дамаски. Наш гостин ќе биде подосна и Ацо Кабранов. Сакам сите заедно ги ставам в студиото, ама дајчето ни е тесно. Имам проблем, односно имав проблем. Ја мислев политичарите се најискарени, они ќе се спазрат, ќе се договорат на крајот, глумат повеќе. Овие собствениците на порталите, уредниците, директорите, ја мислам дека по-раскарани од нив нема. Кој ќе ти биде гостин? Е, па чекај, со него вака, така... Ја тоа не ти окажам. Не можам. Јас тако нешто не кажам. Мала е барата или многу пари правите, па... Многу се раскарани. Све е до парата, мислам, стварно, ја исто и да се оградам од ова прашање, пошто ја не поставив ни еден услов. Ја не реков за вас. Али тоа е така, шо помал човек, толку по суетите се погодени. Веројатно така и со портали, Значи, како ќе растат, така со... Ке станат по овој луѓе, само треба да преживееме ние со тие портали. Ако праснете како индекс, може да ви се случи Северина да ви го земе за малку сайтот, за 13, колку пари беше? Па, тој Бабич е уште жив, колку што ја... Индекс и работи, и е на Бабич. Уште е на Бабич, да. И кај нас... Удава се 4 милиони евро, не знам, кај нас колку чини еден да го продадат? Имам, знам ситуација која колку... Зависи која има Северина на сайт. Нема е никога. От тоа зависи. Македонска Северина или таа Северина? Не знам која Северина, може да развиеме дебата. Не, мали колку се, чини еден да разработа сайт? Има ли интерес за тоа или бизнесмените уште не прочитале? Не ја дознале, предпоставам, моките уште, да. Моките е голема, не се уште, него и се зголемува моките. Меѓутоа, зборуваме за навистина мали пари, за навистина мал бизнес, кој што се уште е на работ на обстанокот, или кој ќе обстане, ќе кажува. Истражувањето покажува голем раст на информирањето на луѓето од... Па, одамна сме на второ место во однос на читаност, влијание, доверба и така натам од информативниот дел. Борна, кој беше доминанта телевизијата со 70%, а на сега телевизијата без интернет... Не, порано беше телевизија, печат, радио, па портали. Значи, веќе одамна се засврстени порталите на второ место. После телевизијата. Се користи мобилен се почесто, зборувам за брзо информирање, така, или за секакви прегледи? Све оди на рака, значи, целиот овој технолошки напредок што се случува е во корист на ваквиот тип на новинарство, на ваквиот тип на информирање, на брзо, кратко, јасно, со сите можни медиуми, видео, да, аудио. Ти си пионер. Сървена, не, со транзицијска амарама на демократската. Оннет, Кајгана и Дивиди, кој беа тогаш? Тоа беше... Беше... Како да ти кажам, ја со портал почнав излегувајќи од една национална телевизија, каде што бе... Имаш телевизијско искуство, Канал 5... На Вести, да. И една емисија на Валкан Експрес. Излегува 2000-та година и го направив тогаш Оннет. Не сум сигурен кој се беа тогаш, имаше еден Ајвар, мислам, портал... Многу аналогно време беше тоа. Мислам дека 20-30 хиляди уопште дали беа има достапност на интернет македонци. Да, многу мала заедница на првите христијани што има. Тогаш блоговите беа така. Немаше ништо од блог. Ја блог платформата ја направи 2006 за да се дисперзира, за да се прошири интернетизацијата и така натаму. Значи, ова е 2000-та година. Можеш да замислиш, ова е една година пред јубени, пред војната во Македонија, значи... А во светот се многу по-назад? Не, и тогаш беше, или... и во светот беше, и во светот беше се уште срамежливо, големите кути одбива, нема да ги напуштат старите бизнес... За денеска се случува Индепендент да го укине печатеното издание? Ја генерално... Нјујорк де ги намали, Нјујорк Таймс, на пример. За жал, јас сум пионер во целото тоа, ја од 2000-та година имам портал, значи 16 години. Стекна околност е Оннет, фирмата, канагјаните или американците, кои што сака експериментално да го промовираат тука, да го пробаат вайрлесот и се покажа чудо, така беше? Оннет беше од една страна интернет провайдер, значи он продаваше, шиткаше интернет.
ја, бидејќи ми се излегуваше од телевизија, со Пепи се знаевме од телевизија, од Канал 5, ја ми се излегуваше од таму, не знаев кај да идам, отидов во интернет провайдер. Шо ќе прави труп као мене во интернет провайдер? Труп, значи... Технички ти е... Технички труп. Електроинженер треба, не знам. Ке правам медиум. Ајде да правиме медиум, ја го направив оннет и така, без... Значи од зор, така, од немајка да... Да, бе, да, затоа што беше многу интересно. Значи, у тоа време, ја имав по новиве термини маркетшер, сериозно поголем од Google што го има денеска во... Тогаш? Да, да, да. И па единствен. Единствен, класи. Онде, бе, ја бе в Македонија. Како бе тогаш во тоа време финансиските издатоци, да кажеме, за да се утвори такво нешто во споредба со денешниве услови? Од прилика секогаш портал било ефтино. Јас имав среќа да Оннет порталот, со Оннет како фирма, како компанија која продава интернет, си правевме... Да биде уште поевтино. Не, си правевме меѓусебна услуга, да. Ја им го правев брендот, затоа што он стана многу поинтересен од Македонски Телеком, бидејќи беше шеговит, беше телефонија, отвори... Да, значи малку околу брендот работев, индиректно, а он ми ја плаќаше платата затоа што го работам медиум некаков. Значи, секогаш бил портал... Што бе, па што сте Кајгана беше, после иди, види... После се отвори и Кајгана, се отвори... Да, да, знам. Знаеш, а првиот информативен специализиран? Нетпрес? Или... Колку што јас се сетам? Сега збориме за Македонија или за Белизе? За Македонија, за Македонија. Ага. Само информативен, да, може би, може би, може преку да е... Преку Белизе не е... Не, не, возможно, не, возможно е отварање преку Белизе, не се, не, домените како се... Од секаде може да ги... Не, а што е тоа информативен? Што е информативен? Прво ќе дефинираш што е информативен. Та доминираат информациите кои што се така повеќе политички. Политички информативни. Ага. Значи, агентиско информирање. Ова сакав само да те прашам, бидејќи се спомнате некако... После Макфакс, да не забравам, беше на ниво на... Нова агенција. Почна они како... Е, добро, они се функционира и предходно како агенција, да, како класична новинска агенција и потоа само се преориентира го, нели, од факс отидоа на интернет. Да. Толе, да? Нешто беше интересно, спомнат трендот дека бил труп за техника, телото, да, техника. Зашто стоне предходно некако се исповеда, имаше исповед дека пишувал на машина за пишување. И бегаа текстовите, мислам. И бегаа текстовите. Ти тоа аналогно време, како го со скинув? Ја не сум труп као стоја, мислам. Никој не труп као славе у технологија. Сега е генерално, хакен. Генерално, јас сум бил секојаш труп и никош не ме занимало како функционира начинот на кој јас доаѓам до мојата публика. И во која сум работал во телевизија и Столе која работи во радио, не мора да знаеме како радиобрановите доаѓаат до некој радиоприемник. Мене ми било битно. Но ние труповете и во радио и во телевизија кој беше на Олимпија, како се? Битно е што ќе имаш да им кажеш. Тоа сакам. Битно е да стигне пораката. Ти портокалорите малите или имавте вие? Портокалорите мали, да. Не беа Олимпија, ти беа овие. Тие беа скала. Каква средба на метицале ви ја да. Принцеса Олиси. Чекай. Ја имав една резеда, многу ми е драга уште. Па, индиго, ставај, па... Знам. Ле. Копија за... Ама не ти бега текст никако, нема. Се ќе напишеш, напишем, не така. Да, имаше тактилност. Тоа време, на посредувани медиуми, имаше одредена винтажна вредност сега. Да. Генерално затоа што имаше посредници меѓу нас и читателите и обратно меѓу читателите и публиката. Посредници, филтри... Денеска е тоа се... на прва топка, денеска секој кретен може да го напише на Ноам Чомски у коментари дека е селјак. Да се промени суштината на агенциите, знам имаше предмет на факултет, агенциите се обраќаат на уредниците, уредниците избираат. Сега агенциите директно на читателите, што е, така беше. Понова Македонија во Дневник. Па сега, ќе чекаш дали твоето писмо ќе го објават во следниот годин на репортер на било кој. На политика имаше Савле и како беше тоа. Денеска тоа секој слепец што има, не знам, пристап на Фейсбук, ќе ти напише дека си глуп и нема да има причина. Трендо има искуство со телевизија, Сашо има дамански mkd.mk, сега трендо е off.net, се си некако... Пали гаси сум. Винтаж, како се е ретро традиционално на македонски, значи оф нет. Е па бев он нет, сега сум опа нет, зашто не, не. По весело така, но таква не е традицијата, не. Не сум не антички оф, антички е ура. Не, јас сакам поинако да се вика, јас сакам feral.mk да се вика, ама беше аха, по мене юнаци, ама беше доменот зафатен во Марнет,
од некој тип што прода моторно улје од Кумановот, каде не може да се нарече зошто го. Одмор и после ми текна на Олов, таа филм. Не, кој се? Саша, во дневник кога прв пат влезе интернетот? Па ние бевме од Весницата меѓу првите што отворивме и сајт, значи содржината на интернет ја пласиравме, тоа беше некаде 98-99 година, значи многу брзо после појавувањето на дневник и тоа беа и првите оние конекции на интернетот да широко појасен интернет, тоа беше на некоја експериментална фаза во која што влеговме сите заедно, значи и T-Mobile, тогаш на Македонски Телеком, и ние, и Европа 92 од Кочани Печатница, значи сите заедно влеговме тој некаков експеримент и го пуштивме на сајтот. Ја пуштивме таа содржина. Стигнавте на дигитализација да нема хартија се да функционира или се уште беше? Да, во однос на процесот на продукција, да, се разбира, да. И пред интернетот, уште ние бевме меѓу првите. Првиот дневен весник кој што беше целосно компјутеризиран во однос на процесот на работа, значи да, компјутер напишуваш, го праќаш на уредник. Кога почна се борат печатеното и интернетот? Нема уште таква борба. Нема никаде уште таква борба. Значи никој никога не јаде, да речам, се уште на тие мали тиражи, на тие мали, на тој мал пазар. Спомна Нью Йорк Таймс во моментов го сајтот го храни печатеното издание, да. Кај нас се уште е тоа на mkd.mk. Немаш проблеми со грците ба поради името? Не, ама егејци, добро, не. Ставам нивни линкови, не ми забрануваат, не никакво проблем. Не те враќа mkd, не, тоа е зашто е здраве. Не. mkd кога е отворен? Пред? 4 години. 4 години, да. Со печатениот беше пионер, сега со ова не си пионер, како што е трендо. Тоа беше нужно, оно одзор, тоа беше... Зашто да бидеме сите пионери, не мора сите пионери да може да бидеме. И младинци. Природно продолжение на процесот или исто од одзор? Па не, некако се наметна во тие сите турбуленци во однос на медиумите, кои што каде ќе заврши својата кариера, нели, од еден медиум, од еден весник, од друг весник, незадоволство, проблеми, целата таа, нели, турбуленција што се случи во медиумско простор во Македонија генерално, нели, ова е, сите зборуваме, ова е најевтина варијанта, многу брза, многу ефтина, многу лесно се основа, да речам, се регистрира. Значи скокнуваш 10 процеси во однос на предходни телевизија, да не збориме, нели, немаш печатница, немаш дистрибуција, немаш хартија, немаш ништо. Имаш само домени. Седиш, пишуваш, немаш ни уредници што вика трендо, нели, директно секој сам си пишува и си ги праќа вако. Тоа беше некаков нормален след на работите. Гледаш дека сите посериозни, поискусни колеги го прават истото, нели, секој сега си ја бара шансата во овој простор и тука станува веќе, нели, целата таа хиперпродукција и трка и хиперпродукција на портали, на секој мисли дека е. Знаеш тоа како е денеска отварање портали со неколку години наназад, дека порано што имаше пица на парче што отвараат сите или скара на хил. Или што ја знам, you name it, некоја од тие маќиштите бизнеси кои во одредено време на сите им изгледаат како многу лесни и многу доходовни. Порано се отвараат такви, денеска се отвараат портали, затоа што портал, сериозно, за да направиш шкар портал е многу лесно. Реклами, после тоа бендот Рафинерија ќе го слушнеме и после тоа интернет портали, дигитална иднина или дигитална пропаганда. Во телефонската анкета наш гостин ќе биде Горан Антески од еден специализиран портал за спорт, sportmedia.mk. Радио Визија ви го представува Ноќ експрес на канал 77. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно случување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Да се создаде моќен мотор е како креирање на неодолив парфем. Се селектираат најдобрите состојки. Така, тој ќе ги поттикне твоите чувства, кои ќе ги паметиш до крајот на својот живот.
Peugeot 308 со 1.6 Blue HDI мотор за 190 евра месечно. Нокен експрес. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-277. Все што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Слушайте Нокен експрес, не прислушувајте. Дигитална иднина или дигитална пропаганда, порталите, предмет на партиско раскусурување. Make the stars look like they're shining. Her hair falls back to live without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she didn't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and starts for her lips, I could kiss them all, I wish she let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know I'd never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and starts for a while. I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the world stops and starts for a while, 'cause girl, you're amazing, just the way you are. Слушайте Нокен експрес, не прислушувајте. Дигитална иднина или дигитална пропаганда, порталите, предмет на партиско раскусурување. О,
от оно изкуство, което имаме ние като спортски порт, sportmedia.mk, македонците не сакат да факят сер на интернет, сакат да коментират за некој стан, особено ако е нещо лошо, ако се радва за некој инцидент, за слаб резултат, сакат да развесуват фотогалерии, да гледат што се случува зад колисите, да погледат некој видео. Не постои некоја разлика дали станува збор за домашен спорт или за меѓународен, но генерално ги интересира спорт, постојана хроника, они инциденти, несреќни случаи кои што ги има, за жал, во спортот. И најмногу сакат да гледат убави девојки и момци. Каква е иднината на интернет информирањето? Од оно што ние како спортски портал, значи спортски регион, како податок за овие две години кога што постоиме, дека процентот на луѓе кои користат интернет се поголем, се продолжат се зголемува. Тоа се гледа по постојаниот пораст на посетеност на нашиот сайт, но и зголемувањето на бројот на луѓе кои сакат да коментираат во врска со одреден настан, било тоа да е позитивен или негативен. Интернетот и понатаму по мене станува најбрзо средство за информирање во однос на оние досегашни класични извори на информирање како вестници, телевизија и радио. Затоа преку интернетот некош и во реално време се дознава информацијата или пак веднаш по завршување на спортскиот настан може да се проште целосен извештај, цела галерија фотографии па дури видеа и веднаш да се добие фидбек од самиот настан, со тоа што читателите коментираат за она што го виделе или за она што го прочитале. По мене интернет порталите ќе останат главни медиуми, односно продавници информации во иднина, а социјалните мрежи па ќе останат главен шопинг центар. Колку може да се заработува со продавањето на информации преку интернет, особено за ваков тип спортски информации? За жал се уште живееме од рекламирање, од спонзори, живееме од собствени средства. Ќе дадат подобри времења, кога ќе се вреднува трудот, кога ќе се вреднува авторската вест, кога ќе се вреднува она што некој го направил. Потребни се средства за следење на сите превари, за следење на сите спортски настани, повторно се потребни средства. Читателите се уште не се подготвени да платат за тоа. Се надевам дека тоа ќе се смени, бидејќи во моментот на пазарот постојат многу one-man show портали. Горан, за крај, нешто да порачаш, нешто што би било интересно и важно за целиот овој разговор? Да коментираат то повеќе, затоа што слободата на изразувањето преку интернет е многу голема во последно време и тоа е една од добрите работи, затоа што луѓето може би се плашат да коментираат на телевизија или на радио, но и тоа на интернет тоа им е дозволено. И пред се да се надеваме ние барем како спортски медиум, се надеваме да имаме што е можно повеќе спортски успеси, затоа што со спортските успеси имаме и многу подобар спорт, имаме многу повеќе посета. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222.